Алармантната состојба со загадениот воздух ги натера граѓаните да излезат на протест пред владата. Со заштитни маски побара од надлежните итно решавање на овој горлив проблем кој секојдневно им создава главоболка. Посочија идеи, дел од фабриките кои придонесуваат воздухот да не е чист, да не работат кога аерозагадувањето неколку дена ја надминува граничната вредност од 50 микрограми на кубен метар, да се редуцира движењето на автомобилите, да се воведе гасификација. На протестот имаше и родители со мали дечиња, дошле бидејќи пред се загрижени за здравјето на немилите. Може би да го забранат да има сообраќај со автомобили, да се оди на работа само со автобуси или да фабриките да не работат во редени денови. Има здравствени проблеми, да. Меѓутоа не знаеме дали е 100% од воздухот, меѓутоа сигурно има улога. Сигурно. Еве кога што. Излезена сум чисто заради чистиот воздух, ама тоа тешко дека ќе го добиеме некогаш. Зошто така? Не сте оптимист? Не, само сум реалист. Маската уште од лани имам набавена за мене, за ќерка ми, за жена. Сите чувствуваме проблеми. Градот е во котлина, адекватно на тоа мора да се преземат мерки. Од првата детска амбасада на светот Меѓаши рекоа дека бараат децата да не одат на училиште при висока загаденост, иако 2 дена поред има висока концентрација на PM частичките да се прогласи вонредна состојба. На протестот излегле и да ги потсетат надлежните кои во септември заедно со нив маршираа за чист воздух да ги исполнат ветувањата. Да се бойкотира наставата, да се организираат масовни протести, поддржуваме граѓанска непослушност, блокирање на патишта, се со цел да се подобри состојбата и брзо да се донесе прагот, да се намали, да биде максимум 75 PM и алармот да звони 2 дена последователни. После 2 дена последователни, доколку се случи аерозагадувањето да не се намали на под 75, сметам дека по автоматизам треба да се прогласува вонредна состојба, која навистина ги погодува пред се здравјето на децата. Забележувате дека во детска болница полна е, се отварат дополнителни оделенија, значи секој второ дете е погодено од аерозагадувањето. Протестот беше закажен во 12 часот. До 12:20 пред владата имаше повеќе медиумски работници, новинари, сниматели, фоторепортери отколку граѓани. Дел од присутните рекоа дека се загрижени за малата излезност. Очекувале многу повеќе, бидејќи социјалните мрежи деновиве беа преплавени со фотографии од густа магла и статуси дека не може да дишат од загадениот воздух. Треба помасовен протест да биде. Град од 700.000 жители да нема 200, тоа е криминално. Само фоторепортери и камери гледам. Што треба да направат надлежните? Надлежните едноставно да се ревидираат сите концесии. За разлика од изминатите денови кога буквално граѓаните се гуше од неподносливата миризба во главниот град, а мирните станици на Министерството за животна средина покажуваа наместа и 10 пати повисока загаденост од граничната вредност, утрово станиците покажаа ниска загаденост. Така утрово беше во населбата Новолисиче, каде беа измерени само 65 микрограми на кубен метар. Речи се исто беше и кај Газибаба и Куманово.